28-годишна девојка од Македонија која има цироза на црн дроб како последица на хепатит С и која се наоѓаше на листата за трансплантација на црниот дроб, благодарение на Хепар центар од Битола ќе се лекува во клиниката за инфективни болести во Палермо, Италија. Ова здружение за прв пат во Македонија се избори да добие донација на најсовремена иновативна терапија за хепатит С, која изнесува од 40.000 до 80.000 евра, плюс контролите и консултациите, а исто така обезбеди и превоз и сместување на девојката. Заради нејзината состојба, таа мораше да изврши во непосредна близина на времето како што изминуваше, да изврши трансплантација на црниот дроб. Но со појавата на оваа донација, таа девојка има една можност да се опорави, односно нејзиниот црн дроб да може да функционира добро како што функционираше и претходно, без да се направи трансплантација на самиот црн дроб. Претседателот на Хепар центар Мишко Вик вели дека со оглед на критичната состојба на девојката, за донацијата се чекаше околу месец дена. Донацијата е добиена со помош на European Liver Patient Асоцијацијата, ЕЛПА, и Асоцијацијата за борба против хепатитот од Италија. Тоа е исто организација во рангот на Хепар центар Битола, која има подобри услови, поголеми можности, значи таа е поголема држава, се разбира, и секогаш тие поголеми организации имаат можност да помогнат не само на нивните пациенти, туку и на пациенти од други држави. Во моментов Хепар центар очекува одговор за добивање на дополнителна донација за еден или неколку пациенти. Исто така, здружението е во интензивни преговори со институциите да се воведи новата иновативна терапија која во комбинација со старата би придонесле во зголемувањето на излечивоста на пациентите во зависност од степенот на оштетување и прогресија на болеста.